А во продолжение, ви нудам реакција на дел од бизнис заедницата околу владините мерки и ефектите од периодот на замрзнати цени на прехранбените производи и маржите. Како реагираат компаниите во однос на ефектите од економските мерки. Следува нов ценовен шок. Во продолжение следува делот разговорот со Трајан Ангеловски, председател на Сојузот на стопански комори, кој неодамна го снимив за време на самитот Македонија 2025. Па не би можел екзактно да кажам дека ќе нормално доколку побрзо влеземе во Европската унија, во секој случај се очекуваат позитивни ефекти. Меѓутоа не очекувам и катаклизмично сценарио и доколку не влеземе утре во Европската унија, ние ќе мораме да продолжиме да живееме и да работиме и можда да се фокусираме и на некои пазари кои помалку сме ги работеле во изминатиот период и да не употребам израз, можда и сме ги запоставиле. Еве со одредени компании многу често разговараме, одредени регионални пазари на вистина не се многу слабо разработени и постои на вистина простор и врзано со вашето претходно прашање и со иницијативата Open Balkan, на вистина некогаш треба да се фокусираме малку повеќе на регионалната соработка. Вие сте председател на Сојузот на стопански комори, ги представувате компаниите од малиот и од средниот бизнис, микро и мали бизниси. Колку ова криза пред се, здравствена, енергетска, сега и кризата на релација руската поточна инвазија врз Украина се рефлектираше врз компаниите? Па мислам дека беа навистина големи шокови, зависи во кој сектор работите, да почнеме од енергијата која не засега сите, да продолжиме металите, храната и така натаму. Во одреден краток временски период навистина беа големи шокови, скокови на цените, недостапност на одредени производи. Меѓутоа сега имам впечаток, полека како и другите работи во животот, почнуваме да се навекнуваме, да наоѓаме алтернативни извори. Останува проблем за решавање во следниот временски период, цените на енергијата и цените на храната можда во. Како да се менеджира во овој период на ценовни шокови? Добро прашање. Едноставно со ладни глави. Едноставно мора да постои излезна стратегија во секоја ситуација. Каков и да е голем шокот, каква и да изгледа во одреден момент негативна целата ситуација, мора сепак да постои одредена излезна стратегија и мислам дека тоа на локално ниво секоја компанија или еве ние можда како здружение на компании Стопанска комора го решаваме заеднички тој проблем. Мислам дека не недостигаат инвестиции во енергетиката на државно ниво и сепак на ниво на компании, па можда и семејства, индивидуи и така натаму. Еве сега во најава е евентуално зголемување на цената на струјата и за физичките лица, компаниите веќе го чувствуваат ударот од десента. Мислам дека ни фалат инвестиции во зелена енергија, во заштеда на енергијата. Сега тука најизразено е монтажата на фотоволтаичните панели. Тоа е еден директен начин на кој ќе може да се смалат сметките. И тука мислам дека и самата држава треба да дозволи проактивно со поедноставени процедури да сите тие инвестиции се реализираат во најбрз можен временски период. Затоа што секој ден, доколку се одоговлекуваат процедурите, сметките за плаќање на вистина се високи, големи и представуваат проблем. Колку бизнисот е зависен од политиката денес? Па директно е прилично зависен. Спомнуваме и да сакате да реализирате одредена инвестиција, вие сте зависен од разноразни дозволи, одобренија, доаѓате во судир со неефикасната државна администрација која е спора, која тие бирократски процедури некогаш и непотребно ги одоговлекува, така да ние секогаш апелираме, тука мора да се работи на дигитализација, скратување на процедурите и модерно, зелена енергија, инвестиции. Колку се слуша гласот на бизнисмените во делот на сугестиите, пораките, препораките за омекнување на
Па мислам дека станува се позначаен, особено доколку доаѓа од реалниот бизнис кој е секојдневно вклучен во тие активности, почнува да се зема навистина во предвид, меѓутоа апелираме на реформи во јавната администрација се со цел да одредени постапки кои навистина можат да се убрзаат, да се скратат времењата. Ви благодарам за разговорот. Ви благодарам.